Грција го замрзнува ратификувањето на меморандумите за соработка со Северна Македонија поради објава на премиерот Зоран Заев на Твитер за фудбалската репрезентација во која него користи уставното име на државата. Во објава на Твитер од понеделникот, Заев напиша дека фудбалскиот надпревар го следи заедно со холандскиот премиер и дека без оглед на резултатот дава поддршка на, како што вели, македонската фудбалска репрезентација. Премиерот Заев денеска даде одговор на прашање за неговиот твит, што ги разгневи грците. Заев денеска објасни што сакал да каже со твитот. Во врска со мојата твит за нашата фудбалска репрезентација, вистината е дека играат македонски, албански и други играчи и дека се тоа македонски играчи, но и вистината дека е тоа репрезентација на Северна Македонија. Тоа е така според договорот од Преспа. Проблемот за кој прашувате не треба да е поврзан со ратификација на меморандумите во грчкиот парламент, бидејќи таа ратификација ја чекаме 2 години. Катимерини предходно наведе дека станува збор за 3 меморандуми кои парламентот требало да ги ратификува следниот месец, но дека сега процесот ќе биде одложен најверојатно за септември, а може би и подоцна. Портпаролката на грчката влада испрати предупредување до премиерот Заев дека мора да го почитува договорот од Преспа во сите контексти, вклучително и меѓународните спортски настани. И синолики епидемиологи. Бараме целосна имплементација на договорот од Преспа и неговиот дух. Го повикуваме Заев да се воздржи од реторика на поделби, особено во такво чувствително прашање, какво што е фудбалот. Грчката влада реагираше и на почетокот на Европското фудбалско првенство поради употребата на кратенката ФФМ на адресовите на фудбалерите, како и на кодот МКД, дека не се во согласно со преспанскиот договор, но УЕФА ја одби жалбата. Според договорот од Преспа, само државни институции треба да ја заменат придавката македонска со на Северна Македонија. Придавката во однос на државата, нејзините службени органи и други јавни институции ќе биде во согласност со официјалното име на втората страна или со нејзиното скратено име, односно на Република Северна Македонија или на Северна Македонија. Други употреби на придавката, вклучително и употребата на придавката во однос на приватни ентитети и актери кои не се поврзани со државата и јавните ентитети кои не се основани со закон и не добиваат финансиска поддршка од државата за активности надвор од државата, можат да бидат во согласност со член 7 став 3 и став 4. Предходно министерот за надворешни работи Османи рече дека Фудбалската федерација на Македонија нема обврска да го менува името, односно да додава Северна согласно преспанскиот договор, бидејќи според него ФФМ е организација која не прима државни пари.